Разбрав дека формата, да, па и тоа го дискутирам, дека формата ја праќате вие, формата, значи бројките, насоките, дека не треба да се излегува од таа форма, рамка, која што они ви ја препишале. Но јас зборувам за содржината. Ние не можеме да дебатираме за содржината кога ги немаме нацрт програмите. Содржината, тие во Министерството за финансии не ги интересира во Гевгелија дали градоначалникот ќе ја прави улицата Маршал од тука до тука, дали ќе го доврши тротоарот во Неговци што го почна пред избори и што остана така недовршен. Нас не интересира тоа. Тоа сакаме да го видиме ние во буџетот, во предлог буџетот. Не го гледаме нигде во програма, не го гледаме. Па како ќе поднесуваме ние амандмани? Како? Кога? На 31 декември ќе поднесуваме амандмани? Како граѓаните ќе имат на јавна расправа увид овој? Бројките ќе имат на увид на јавна расправа. Што им значат бројките на граѓаните? Ништо. Кога не ги гледаат проектите. Тоа го збориме цело време.